Ало? Ќе те убием. Ќе те убием. Ало? Свати. Невозможно. Ало? Да? Ве молам, вие сте негов современик, многогодишен познајник. Би сакала да поразговараме, да ми раскажете, да се присетите нешто за тие дни и години. Да, ве молам. Не сакам да зборувам за тоа. Ова е судското досие против Методија Андонов Ченто, првиот претседател на македонската држава. Ало? Вие се познававте и го познававте. Бевте и пријатели, па ќе сакате ли нешто да ми проговорите? Што? Да, да ми кажете нешто во врска со неговата идеја, со неговите определби, со животот. Остави, батали. Молам? Не, не, не. те убиеме, ќе ти ги убиеме и децата, будала. Еден сте од крунските сведоци и верувам оти најдобро би можеле вие да ми кажете за тие настани и тоа време. Да, да, токму вие. Не можам, болен сум, оставете ме на... Ало? Методије Андонов Ченто е роден на 17 август 1902 година во Прилеп од мајка Захарија и татко Андон. Годините на неговото детство и младост минати се по прилепските тутунски и афионски полиња и поправливите хали на прилепскиот монопол. Тоа се години на непрестајна борба за опстанок и за преживување. И покрај се, младиот Методија станува еден од најистакнатите гимнастичари во градот, кој со одличен успех го завршува трговското училиште, зашто постоело само тоа. Пари за натамошно школување надвор од Прилеп тој воопшто и немал. Дуќанот во старата прилепска чаршија бил место за собирање и договори на напредните младинци, меѓу кои е и Кузман Јосифовски Питу, како и за испраќање помош на партизаните, во кои заминува и Ченто и станува член на главниот штаб, борец за македонската кауза. Како човек од еснафот, од народот, како дуќанџија, имал многу симпатизери и пријатели. Бил кандидат на неколку предвоени избори, а бил и претставник на трговците и угостителите во комората во Скопје. Секогаш смело и отворено зборувајќи против тогашните зла и неправди. Бил нарекуван автономист, сепаратист, противник на режимот, а тој се борел за правда и вистина на својот намачен народ, храбро истапувајќи против српската, бугарската, против окупаторската власт. Во почетокот на 45-та година се формира АСНОМ, се формира президиумот и влада. На чело на владата дојде Лазар Кулешевски, а за претседател на президиумот го поставија Ченто. Меѓутоа, двајцата не најдоа заеднички јазик, се закосија интересите, бидејќи Ченто беше толку народен човек, што го сакаше народот, народот него го поштуваше, сакаше во палатата, во владата, Ченто сакаше да влегува сите од една врата. Лазар Кулешевски се спротивстави на таа работа. Тој предлагаше службениците да влегуваат од една врата, работниците да влегуваат друга врата. Кога одеше на службен пат во Белград, често пати јас го возев, прво што ни беше одењето кај другарот Тито. Прво време Тито големо поверење и поштовање имаше према Ченто. Го сакаше многу. Другата станица ни беше Бане Андреев Чучков. Тој беше министер за Македонија. Истовремено воденик апостолски. Значи, од секого беше почитуван првото време. Откога дојде пред Лазар Кулешевски, не се засакаја и го суредија човекот. Виновници за што го немаме денеска првиот претседател на Македонија во наша република, исклучиво се виновни Темпо, Лазар Колишевски, Видој Смилевски и Цветко Узуновски Абас. Само тие се неколку души виновни што денеска не е Ченто жив. Разногласијата и судирите меѓу Ченто и Темпо за време на војната биле во повеќе наврати. И за тоа во кој правец да тргнат ослободителните единици, и за членувањето на Видој Смилевски во иницијативниот одбор на АСНОМ, и за преголемите компетенции на Темпо и неговите лични кадровски решенија. А жестоки и полемични биле и дискусиите за текстот на манифестот што требало да се донесе од АСНОМ. Методија Андонов влегува во историјата како прв претседател на иницијативниот одбор, а потоа и како прв претседател на Првото македонско народно собрание. Избран е на второто историско заседание, одржано на 2 август 1944 година во манастирските простори на Прохор Пчински. Заседанието го донесува манифестот во кого меѓу другото стои: Тргнувајќи од вековните идеали на македонскиот народ, АСНОМ ја прокламира пред целиот свет својата праведна и неостапна желба за свое обединување. При ставањето на темелите на новата држава, нејзиниот претседател учествува сесрдно, со многу елан, љубов и истрајност. Сенародната волја да се биде свој во својата земја се преточува низ разни акции, одлуки и решенија. Јас сум Методија Стојковски од Прилеп, шофер на првиот претседател на Републиката во Македонија. Со овај Шевролет го беше наменет исклучиво за претседател на Републиката. Него го возев со тој Шевролет. За Методија Андонов Ченто, првиот претседател на Република, можам да кажам само добри зборови. Тој беше човек што нема се роди уште еднаш таков човек. Живееше тој до хотел Македонија во една просторија од 20-30 квадрати со пет члена. Живееше толку скромно, не како претседател на Република, него како еден обичен работник. Се хранеше, јас му носев лично во канчина јадење да охрани семејството. Тој, кога ќе одеше на работа, јас со Шевролетот излегував од палатата до дома да го пречекам. Ќе го поканам, ќе му речам: „Повели, претседниче, во колава да те однесам до работа.“ „Не треба, Методија, ќе си одам пешки. Оди со колата назад кај што си дошол.“ Така истите одговори ги добивав и при одењето дома. Со други зборови, колата беше наменета исклучиво за него, ама ја користеа другите повереници што беа во владата тогај. Кога ќе одиме, тој ја користеше колата само кога одеме на долги релации. Во собранието во Белград, низ Македонија. Низ Македонија кога оди одржаваше митинг, беше пречекуван и испречен од убо по убо. На секого сакаше да му даде одговор и да му помогне. Во најтешките моменти кога ќе има луѓето мака, тој беше тука да му помогне на секого. Кога требаше да одиме некаде, да оди некаде во приватно, да речеме, да дојде во Прилеп, не ја користеше колата тој. Тој одеше со возот си одеше, идеше во Прилеп. Така да не можам да кажам некои лоши особини за него. Тој човек нема таков да се роди уште еднаш. Тој рачунаше за Македонија. Ништо не можеше да го поколеба него. Тој беше против одењето 15-ти корпус да се бори на Сремскиот фронт. Ништо живо не чеше да се сложи. Од тие работи тој исклучиво мислеше само за Македонија и за македонскиот народ. Значи, не чеше да злоупотреби никако, еден динар не чеше да злоупотреби за за туѓи сврхи. Тој, кога ќе одиме на терен низ Македонија, службено, често пати тој плаќаше што ќе даеше ручек. Не ќеше на сметка да бара сметка, да ја оптерети републиката. Негови пари трошеше. Од народот беше пречекуван. Од убо пубо. На секому сакаше да му помогне, да разговара со секого, да му помогне во сите погледи. Во душата беше, во душата на народот тој човек беше. Сите го сакаа и го поштуваа како човек, како патриота, како душата и здравјето и животот го даде за Македонија. На 31 јули 1946 година, со официјално соопштение до јавноста, за првпат се огласува Министерството за внатрешни работи на Народна Република Македонија, со потпис на неговиот министер Цветко Узуновски Абас. Од говорницата на Македонскиот парламентарен дом, веднаш потоа министерот Абас соопштува. При обидот да побегне преку граница од нашата земја во Грција, од органите на државната безбедност е заловен народниот непријател Методија Андонов Ченто. По ова следел аплауз во салата. Обрачот околу Ченто се стега. Близу прагот на семејната куќа во Прилеп, во доцните часови на летната спарна 14-то јулска ноќ во 1946-та, Ченто е уапсен од агентите на УДБА, но речиси дома, а не како што се манипулираше со децении дека е фатен при бегство на границата. Веднаш по апсењето, во престрога конспирација е префрлен во истражниот затвор во Скопје. 44-та година, јас во 9-ти датум, 7-ми месец, овај, ме поставија првен секретар на партиска организација. Во истото време, значи, даде наредба, овај, командантот да бидам овај прочелник на народната милиција. Значи, има милиција, мобилизира тука 20 милиционери запор. Јас, значи, како сега што се викаат началници, тоги по општините за Муриево јас бе одделен како прочелник, значи, како сега што се викаат началници на внатрешни. Во истото време, една ден дојде Вртановски Стојан и ми кажува: „Дали знаеш нешто ново?“ „Не знам, шо е?“ Рече: „Вака и вака“, рече, „ми кажа Неделко дека сакал да бега Ченто“, рече, „за Грција.“ Па Неделко, рече, му се навадил да го носе. И му вела: „Бе, како така, јас Ченто живее со него, маскара ќе го направа, каде да појде?“ „Како, ќути“, рече, „немој така да зборуваш“, рече, „оти има наредба од Видоа Смилевски“, рече, „кај ќе се најде Ченто, одма да се вати, да се затвори, кај да е. И немој“, рече, „да те јаде ѓаволот.“ „Кај знаеш ти?“ „Па“, рече, „ми прочитаа наредба.“ „А види ли ти наредбата?“ „А видов.“ „Ами кај го најдовте Ченто?“ „Рече, од дома го земе“, рече. „Ами Дело кај го терат?“ „Одма“, рече, „тамо в порта, кај порта го затераме и оттамо“, рече, „го земе и Ченто и Неделко, а Митре“, рече, „од дома го земе Митревски.“ И рече, одма за Идризово, рече. Мештата и непрестајната битка за една силна, обединета Македонија остана Чентова голема идеја. Идеал на времето и иднината, кој тој скапо ги плати. Со монтиран процес, со добро извежбани сведоци и со пресуда од 11 тешки затворски години, а конечно и со својот живот. Во обвинителниот акт на судењето се вели дека обвинетиот Методија не се согласува со внатрешната и со надворешната политика на Федеративна Народна Република Југославија, која, според неговото мислење, била спротивна на интересите на македонскиот народ. Непрестајно, во текот на својот живот и активност, тој се бореше против секаква туѓинска капа, против поробувачите и бесскрупулозните асимилатори и туторите на неговиот измачен, вековно угнетуван и онеправдан народ. Бескомпромисно, тврдо ги застапувал и ги бранел до крај чесно своите ставови и мислења. Многу пати страдајќи заради тоа, а сепак останал до крај доследен на тие свои принципи. Убеден, со силата на аргументите, него ништо не можело да го поколеба. Јас за него не знаев оти е он хапсен. Или оти не знаев оти се води истрага. Бидејќи неговата истрага беше, како што знаете, под голема конспирација. Тоа ви е познато, мислам. Најголема конспирација беше. Јер он не требаше да излега на суд. Он требаше да биде ликвидиран. Не само он, како и останали луѓе што беа ликвидирани. А у тоа време нема да ве чуде. Се ликвидираа големи луѓе, не па него. А вие требаше да му дадете и пилула за да го отруете, а? Што ти не? Апши пилули имав. За. Немав еден пилули, ја вртев кај мене како управник на истражен затвор. Тоа беше едино најповерливо лице во полицијата. А каква беше келијата кај што лежеше Ченто? Во затворот, во истражниот? Обична келија, засебна. Бил во самицата тамо сам и нормално не можел да излегува да се шета по ходникот, оти бил строго конспиративно донесен во затворот. Ма каки ходник, но? Не го пуштаа нигде, а? Ма нема врска со ходник. Тој клучот беше кај мене, Никој не смееше таму да влезе. Никој не смееше не да влезе, него да призне на пенџер не смееше. Јер тие ќелии беа одвоени. Една ќелија од друга ќелија имаше по 3 метри нешто. Поред тие ќелии беше дури забрането да се оде таму. Најбеше. А Ченто тебе ти рече дека му наместиле за да го апсат, нели? А, тоа е нормално, ми го рече. Отворено ми го рече дека му е наместено. Да. А па ја, како да ви речам, не знам како ќе ме сфатите. Ја со Ченто се познавам за време окупацијата. Је со него ја интернација бев, у затвор бев, бугарски. Така. И кога јас бев паднат затвор, значи, Ченто, имавме јака конспирација меѓу нас двајцата. Вечерта кога го донесоа од Прилеп, тебе строго ти наредија ти да го земиш, да го однесиш во келијата и никој да не знае за тоа, нели? Види, он кога е донесен во затворот, испразнат е целиот ходник. И тој спрат, вториот спрат. Стражата беше повлечена, тој беше народна одбрана. Не беше ОЗНА. Располагаше КОС. Да. А кој го сослушуваше Ченто? Се сеќавате ли? А, ќе види, Ченто не помина меѓу многу раци за сослушање. Ченто го сослушаваше најмногу Пекар. Бев повикан за пилулата и ми беше објаснето, не е за него. Како и за останали. Знаеш како ти се истражни затвори. И ми кажа, разбираш дека Ченто треба да се ликвидира. Да. Дека он е енглески шпион. Дека треба он да се ликвидира. Штета е за него, не само за него. За тие такви луѓе што не ги расплетат конците. И тоа е касно. Додека се живи овие пацови, да излезат на клупата, да ја кажат вистината. Што се дешавало со македонскиот народ? Кога го затворија Методија Андонов затвор, долго време сопругата не знаеше кај се најдува. Одевне заедно Скопје да праша, да разбери кај се најдува, ако знае некој да кажи. Сите крева рамениците, не знаеше никој да кажи. Го сретна Љубен Лапе и го праша ако знае нешто да ти кажи за Методија. Тој и крена рамениците: „Веруј, Василке, ништо не знам да кажам.“ Тие беа многу пријатели со Ченто и соработуваа. И таја, доста разочарана, реши отиде Белград. Белград отиде, го праша Густав Лаков. Го замоли да кажи нешто за Методија, ако знае. Тој рече: „Немој да се секирате, госпоџо, Методија е жив, ќе го суда.“ И за тоа време, ко се врати, за скоро време го суде, ги изнесоа на суд. Јас и сопругата негова бевне Скопје на судејне. Во судницата, кога влегов, јас ги препознав меѓу судите, овај, Чашуле и Благоја Попоски. До ними седе ко присутни Цири Вири и од Борко Талески мајка му. Методија го донесоа со двајца милицаи среде. За тоа време дојде една група доста млади, кој јас тогаш бев млада, сите беа повеќе девојки. Го прашува судите Методија: „Зошто си сакал да бегаш на граница, си фатен, и зошто си сакал да бегаш?“ Тој замоли да одговорам. Тој одговори: „Не сум фатен на граница и не сум сакал да бегам.“ Тие го упутува со многу, го збунува со многу зборови. За тоа време тие младите што беа до ними, јас се најдов меѓу ними, пошто салата беше многу мала, тие на секој збор Методија многу се смеја, и то гласно, чисто го извикува, да сето внимание му го одзема, исто и мене, и нас со сестра ми, многу се нервирав, али не смеев ништо да му одговорам. Атмосферата беше многу лоша, просто тоа не личеше на судење. Кога заврши судењето, Методија со двајца милицаи ги изнесоа надвор, а јас и сестра ми отидовне да преспиеме ноќта кај едни пријатели. Сестра ми доста беше разнервирана, викаше и зборуваше од тие невистини, сите таму што се дешава и од многу лошата атмосфера. И тие невистини работи што му става прашање на Методија. Зад нас некој ни свика: „Стојте.“ Пред нас се појави една особа на точак и запрати на сестра ми: „Престани да зборуваш, од сега одма ќе ве заберам со нас, пред мене.“ Ние исплашени двете, заќутевне и отидовне кај пријателите да преспиеме. Другиот ден продолжи судењето. Судењето беше со пропусници, нас не пуштија. Ние стоевне надвор, имаше звучници. Се слушаше многу жагор преку звучниците и извици: „Смрт, смрт, осудете го на смрт, на многу години осудете го, тој предавник.“ Многу жагор се слушаше и од гласот негов ние ништо не можевме да разбереме, просто гласот негов во тие извици се гушеше. И така многу разочарани, разбравне оти го судија на строг затвор 11 години и страшно разочарани се вратиме Прилеп. Во името на народот. Скопскиот окружен народен суд го осудува Методија Андонов Ченто на 11 години лишување од слобода со присилна работа и 5 години губење на граѓанските и политичките права, како и конфискација на најдените предмети кај него. Тоа е епилогот на, како што многумина го нарекоа, строго изрежиран режимски процес со диригирана публика и со однапред знана пресуда. Првиот претседател, според нечии сценарија, мораше така да заврши. Му остана единствено само да се помири со својата судбина и на 44-годишна возраст да биде прогонет, лишен од слобода и затворен во најтајните келии и зад тешките брави на апсаните во истражниот затвор и во Идризово. Влегувајќи со сиот ентузијазам, желба и идеи во служба на својот народ и својата земја, тој остана да ги самува без вина виновен тие дни и години. Скап е данокот на идеалите, непокорноста, тврдокорноста и борбата за правда и вистина. Каква иронија на судбината и времето! Каква неправда над праведниот и народниот претседател, кому не му требаат телохранители, зашто велеше од кого ќе го чуваат. Нели токму тој народ го избрал тој народ и ќе го чува. Во тој пекол, во апсанските врати, во целосна изолација, со испробани методи докрај да се скрши енергичниот Методија и да му се уништи духот и волјата, се сакало да се изнуди покаяние. Но покаяние за што? Зошто да се кае човекот кој ги немал гревовите и квалификативите што му се ставале на душа? Во затворскиот круг двајца по двајца полицајци го изведувале на по некоја минута, откако сѐ наоколу ќе било празно, за да нема никаков контакт со никого, освен со земјата и со небото. Само едно пиленце понекогаш долетувало и одлетувало од неговиот прозорец. Бев притворен 48-ма година во 11-тиот месец. За ВМРО. Бев осуден 7 години затвор. Лежа 4 години, има 3 години помилување. Во времето на издржавањето на казната, во Идризово бев запознат со Ченто, првиот претседател на Методија, односно на Македонија. Во тоа време он беше изолиран, посебно сам. После 50-та година, него го пуштија во нас, во затворниците, во сите затворници. Го испуштија и го пратија право на циглана, на најтешката физичка работа. Во таа физичка работа, он за еден месец, Методија Андонов Ченто, првиот претседател на Македонија, намали телесна тежина 18 килограми. Јас бев распореден во амбулантата како лекарски помошник. Идеше, јас работев со доктор Константин Робев од Битола, доктор Фиданчев од Струмица, доктор Тренчев од Радовиш и друзи оше два-три специјалисти лекари, даваме помош, даваме разни витамини за појачање, али бидејќи му беше тешка физичка работа, слабо можеше да се поврате лекувањето. Јас лежа 4 години. 52-га година, во 11-тиот месец, јас се испушти од КП Дом Идризово, Методија Андонов Ченто го остави јас да продолжава и понатаму во затворот. По долго време мајка ми дозна дека татко ми е в затвор, јас имав една прилика да го посетам во централниот затвор во Скопје. Кога појдов во Скопје, го видов татко ми, на свиждање бевме со мајка ми, тој со своето насмеано лице, како да сакаше да ни кажи да не се секираме за него, и повеќе ништо не можеше да кажи, затоа што неговите зборови беа ограничени. По извесно време татко ми беше пренесен во затворот во Идризово. Таму беше тешко да се оди, затоа што патувавме со шпедитерска кола од станицата од Скопје и се враќавме така. Беше ограничено одењето, мајка ми имаше право да појди секој месец, а нас децата не носеше едно по едно секој месец. Така ни доваѓаше на 8 месеци да појдам јас, лично. И после тоа веќе настана едно лошо време за нас, кога татко ми беше в затвор, нас станаа тешки денови, немавме што да јадиме, немаше што да се облекуваме и благодарение на мајка ми што беше толку храбра, таа отпочна со тешки работи. Почна да плети, почна да вези, почна да ткае килими, переше чаршави од сите ресторанти, переше цедила од фурните и се друго за кое се бореше за парче леб и за динар. Јас и сега ќе го речам тоа благодарение на оние сите луѓе кои што го поштуваа татко ми во тоа време и го ценеа, макар да беа некогаш гонети, али најдуваа сила да дојда кај нас, да донеса барем малку брашно, малку сало и некој друг прехрабен артикал, така да не заштита од пропаст и да ни дада живот. Се што се сеќавам за мојот татко се прераскажаните сеќавања од моите најблиски, од мојата мајка и од моите тројца постари браќа. Јас свои сеќавања за татко ми немам. Моите сеќавања од детство се врзани секогаш за гордиот и достоинствен лик на мајка ми, за нејзината непрекината борба да не одгледа, за деновите во кои што таа непрекинато работеше, за деновите кога таа воопшто немаше слободно време и немаше празник за неа. Покасните сеќавања се за времето кога што таа, кога беше исполнета, полна со гордост, кога се школувавме, со преголема среќа тогаш кога ги завршувавме своите школувања, а пресреќна мајка кога станувавме свои луѓе и оформувавме свои семејства. Мајка ми беше голем човек. Во годините кога татко ми беше во затвор, не му беше овозможено да не гледа како растиме ние. Мајка ми се трудеше колку што можеше почесто да направи заедничка фотографија на нас четворицата со нејзе, а некогаш и само на нас четворицата, за да може да му ги испрати тие фотографии, во кои што тој го гледаше растежот на неговите деца, кој што инаку му беше спречен. Меѓу повеќе од сликите, болно сеќавање ми навира сликата во која што мајка ми си го исекла својот лик, за да може да ја употреби за лична карта. Веројатно дека биле ограничени средствата за да може да се слика специјално за лична карта. За време, тоа време кога паднати у затвор, беше тешки години, кризни години беше. И ние неговата фамилија, помагавме неговата фамилија. Одеше татко ми да му однеси нешто, али претежно јас и брат ми одевме како деца, бидејќи ако одиш се плашевме да некој не види, кажи нешто. И претежно ние децата одевме така, и така ние останавме да живееме неговата фамилија и ние. За време, летното време, кога децата ќе се распуштаа, доаѓаа в село тие кај нас во Забрчани и пасене заедно биолите. За тоа време тие седеа кај нас по два месеца, три, ради што немаја дома што да јадат, да се прехранат, седеа кај нас. И така останавме цело време пријатели и ден денеска живееме исто со децата. И така. Фамилијата негова многу тешко живееше. Многу бедно и многу тешко. Јас, кој искрен другар со него, го помагав фамилијата него. Ние одевне тутун да бериме со кошеј наутро, тутун овде во Прилеп, така на магаре кошеите запнати и ќе одиме во раното на тутун. Предварително ден или два ќе кажам на жена му, на Васка, оти: „Васке, утре ќе чекаш, ќе помине децата мои со магарето, ќе ти остаа нешто.“ И таа вистина така, ќе остаев. Имав еден пријател од село, воденичар, брашнар. Тој ни даваше брашно. И јас и помагав така шо за тоа време. Јас, кога беше Методија затвор за тие 9 години, побарав да појдам како мој другар искрен да едно свиждање да видам во Скопје. И не ми дадоа свиждање никако. Приступ кај него нема. Не се. На основу тоа, како беше, разбираш, тој си дојде во времето и јас, западнат, многу слаб и заболен човек, фамилијава негова дома страдаше. И го зеде инженерот што ја градеше градската кафана, го зеде да работи кај него. И работеше кај него долго време. Вака кој ќе поминеше некој, сите го сакаа да се поздрава и да направа муабет, и тој велеше не, затоа што го следеа. Кои се негои пријатели, го следеа УДБА, го следеше за тоа време. И никој не смее кај него да се добера. И јас многу пати ќе застанеме тука, ќе правиме муабет. Дури беше топлото време, надвор работеше, после влезе да работи во подрумо долу. Кога работеше во подрумо, јас го опоменив Методија, немој зимно време сега на циментово нова пара здравјето да го изгубиш, бидејќи си вака опадно. Тој рече: „Што да правам?“ И така за едно извесно време Методија се поболи одма. Кога се поболи, јас го посетував набрго дома. Одев. И еден ден купив едно грозје, излезе сефте во Прилеп, ситно бело грозје тогај, купив едно кило грозје, отидов, лежи вака, ја поткрена главата и ме поздрави, се расплака, рече: „Методија, да каснам, рече, две-три зрна, од ова ми е последно грозје во живота за каснување.“ Од кога си дојде татко ми од затвор, по една година заминав во војска, во Фоча. На 10 месеци од служење во војска, брат ми најстари Уилијам ми испрати едно писмо. Во писмото пишуваше дека татко ми е болен, но не ми образложи од каква болест е болен. По извесно време добив друго писмо, во кое писмо пишуваше дека татко ми е болен од рак. Тогаш јас кога го прочитав тоа писмо, да ви кажам право, многу ми падна тешко, затоа што таа болест беше неизлечива. И од таа болест никој не куртулил, не куртулуваше нити татко ми. Јас собрав сили тогаш да појдам до мојот претпоставен и да го прашам дали можам да си дојдам на отсуство. Тој се сожали на сето она што му го кажав и ме прати да си дојдам дома. Кога си дојдов дома, влегов во собата кај што лежеше татко ми, го погледнав, само тој не беше оној татко што јас го познавав, беше сио кожа и коски. Мене ми падна жал, дојдов до него и му реков: „Татко, јас дојдов.“ Тој ги отвори очите, рече: „Ти си, Ладе?“ „Ја.“ Потоа ги затвори. Мене ми се наполни очите со солзи, не можев да издржам и излегов од тука. По неколку сати татко ми почина. Методија Андонов умира на 24 јули 1957 година. Родниот Прилеп достојно се проштева од својот ценет сограѓанин. И покрај забраната и стравот од последици, на последното испраќање доаѓа многу народ. Првиот претседател по толкуте општонародни барања и по половина век не дочека да доживее втор процес за да се симнат анатемите од неговото лице, но и да се дознаат неговите екзекутори. Сепак беше рехабилитиран. Но колку и како? Исправена ли е барем половина век долгата неправда? Ликот на Ченто останува да живее во паметењето на генерациите, останува да живее во историјата за навека.